Стадион. Емисија за вашата вистина. Стојков, професоре, дали се гледаме, слушам? Да, јас да гледам и да слушам. Е, вака, да ве прашам, јас професор на... Јас не го слушам. Сега слушате? Да, слушам. На УГД во Штип, инаку Стојко Стојков, попознат како Омо Илинден Пирин. Меѓутоа, една 7-8 години ве нема никаде. Во што е проблема? Ради професурата не излегувавте премногу или не сакате да бидете проблем, сакате да бидете дел од решенијата? Не дека не сум излегувал. Сум излегувал едноставно од еден период, околу 2010 година, наеднаш интересот на повеќето македонски медиуми спрема македонското малцинство спласна. Јас не сум одбивал интервјуа, сум давал секој пат кога се барал, бидејќи сметам дека овие прашања се многу важни, особено за нас, за македонското малцинство. Едноставно, по некоја причина, немаше интерес од македонска страна, голем. Дека ние сакаме да видиме дел од решението, сакаме само што во моментот не се гледа решение, освен ако нема доволно силен притисок од страна на Европа. Гледате што е проблемот. Бугарија, оно што го прави, нема врска со некоја научна вистина или желба за научна вистина. Тоа што реално се прави е продолжение на живковиската политика да стртана уште од 60-те години на минациот век, македонската нација да се редефинира на пробългарска основа. Основните параметри се дека македонската нација треба да е после 1944 година само на територијата на Република Македонија, без никакви малцинства надвор, и дека јазично, етнички и културно таа е цел е всушност бугарска. Тоа е кој што Бугарија се живковика 41-ва. Молам? Тодор Живков се повикува на датата 41-ва. Не сака да го признае фашистичкиот период. Да, да, добро, но сегашните кои што се тие сакат 34-та, бидејќи до 44-та сепак Бугарија држи како окупација Македонија и не би требало тогаш да се развива, нели, од нивна гледна точка тоа, а треба да е после 44-та и како што пишуваат и во меморандуму со некакво страшно насилство кое што никогаш не е случено. Тие зборуваат до 220.000 убиени или пратени во затворите од Македонија, кое што демографски не е возможно, не некакво нешто друго. И кое што дори бугарската история што се потпишува. Вие, да? Еве сега тоа го каже и Борисов, значи во таа декларација од Советот на Европа се споменува Омо Илинден Пирин, македонско малцинство таму. Значи вие сега може да бидете, така да се изразам, пак монета за подкусурување? Јас тоа што го мислам е дека Европа праќа порака до Бугарија. Сега тоа што Бугарија сака е да искористи ситуацијата што Македонија сака да влезе во Европа, за да ја уцени таа да се редефинира на пробугарска основа, нешто кое што е скоро практично невозможно и Европа го знае. И сега Европа и праќа јасна порака на Бугарија дека ако вие инсистирате на такви работи, ние знаеме каде е вашето слабо место и тоа е македонското малцинство во Бугарија, бидејќи ако Бугарија биде присилена да признае македонско малцинство, сите други претензии како што би сакала да има спрема Македонија и македонскиот народ паѓаат во вода. Ако во Бугарија има македонско малцинство, нема што повеќе да се зборува. И тоа е најболната точка за Бугарија и затоа е сите тие панични реакции што ги гледаме во Бугарија по таа тема. И всушност тоа можеби ќе биде интересно да на слушателите дека промената на бугарската позиција спрема македонската нација во почетокот на 1960-те години се случува именно како начин да се избегне губенето на територијата на Пиринска Македонија и давањето на Република Македонија. Прво преку прогласување на македонското малцинство за минимално дури во Пиринска Македонија, а потоа како непостоечко. Мислам, тука тргнува да еволира целата идеја и за да не може да постои македонско малцинство, е јасно дека македонската нација не можела да се формира пред 1918, затоа што тогаш би се формирала на територијата на цела Македонија. И вие гледате дека имаме консенсус дури меѓу либералните бугарски историчари како Дечев, кои што јако предпокресите компромиси кои што покажуваат, всушност не сака да отидат пред 1918 година и никако не сака да прифатат дека постојат малцинство. Не може да ни помине нас ова во Европа. Како не може да ни помине? Па не може, ова е југословенската доктрина. На постоење на македонско прашање, на база на кое треба да експандира Југославија. Кон исток и југ. Бугарија едноставно прашувате да сака Македонија да е на пробугарска основа редефинирана, за да може да зашто за вас зашто за вас некој си Петар од да речам од Петрич е македонец, а не Никола од Пловдив македонец,
А Никола Пловдив доаѓа од Лерин. Видете, че немојте ова тип на поимање на... Да го оставим, зато што не имаше много. Повелете, господине Стојков. Сакам да ме прашам и околу регистрацијата. Ами, ако, видите, од 30 години... Ако е проблемот со подписите, ако на вистина има толку македонци таму, како не може да соберете подписи? Молам? Ако на вистина толку наши македонци има таму, ако е проблемот во подписите, во бројката, не, како не може да се соберат тие подписи? Значи, видите, значи, тие се собра неколку пати. Добро. Значи, не е тоа проблем вообшто. Имајте во предвид дека одбиени се над 30 организации кои што се обидува како невладени друштва да се регистрират, кај што треба само 6 члена, не повеќе. Значи, никогаш не бил проблемот во бројката, ние им собравме околу 5800, кога сакат не регистрираме. Тоа не е проблемот. Проблемот е што бугарски судови секој пат одбиваат регистрација. Секој пат се наоѓа некоја причина, обично или демек технички проблеми, или другата варијанта е дека бидејќи нема македонско малцинство, не може да се регистрира ваква организација. И Република Бугарија под засилен мониторинг во Советот на Европа и последно изгледа многу сериозна резолуција спрема Бугарија дека таа не смее да користи такви причини за да одбива регистрација на македонски организации. Тоа е 30 годишна борба и до сега само 3 организации беа регистрирани, но на двете им беа одземени практично во рокот една година регистрацијата, а третата во моментот е во процес на одземане на таа регистрација. Тоа е реално. Ако би учествувале на избори, колку би тежеле според вас? Сега не можам да кажам, но единствениот пат кога е можел да учествува на избори, тоа е во 1999 година, без средства, без инфраструктура, без целосен бойкот од сите други политички партии во Бугарија кои што излегува со заедничка декларација, значи во такви услови во општините кај што се учествуваше, партијата успее да избере свои советници во општините и на неколку места се избра и селски началници, кметот. И мислам дека тогаш кога сфатија дека со такви услови сепак таа партија почнува да пробива, многу скоро после тоа таа беше забранета. Бидејќи се видел дека се повеќе не знам дали знаете дека во Бугарија е забрането да постојат етнички партии. Апсолутно да, макар што врска има тоа. Омолен Пири никош не била етничка партија и нито една од организациите не била етничка и тоа е потврдено и од Уставниот суд кој што ја забрани дека тоа не е партија на етничка основа, значи тоа беше едно од двете решенија. Партија на етничка основа во Бугарија значи ако членството во партијата е ограничено на етничка. Зошто не се регистрира да речеме демократи од Бугарија? Затоа што не може, ако се, кога се знае кој се внатре, дека во идеите влегуват нешто за македонското малцинство, таква партија или организација не може да се регистрира затоа што не дозволуват, не дека не исполнува условите. Видите, сите тие организации, барем 90% навистина изцело ги исполнували условите за регистрација. Затоа се сите пресуди во Страсбург, бидејќи тие ги исполнува условите, но сепак не им се дозволува. Не е проблемот во тоа што ние се инатиме за нешто што не сакаме, да промениме нешто што не сакаме да ги исполниме условите за регистрација, што да мек сме на етничка основа, што да мек сепаратистски. Сето тоа се апсолутно празни приказни и те оправдания зошто државата не сака да регистрира било какво друштво или организација која што си поставува за цел да работи било што во корист на македонското. Господине Стојков, имаме уште 2-3 минути само да ве прашам, дали како историчар, вие сте специјалист за среден век, сте запознаени со ова што го работат комисиите, како поминало тоа со средниот век? Самуил Кирил и Методи, и дали воопшто ве консултирал некој вас? Ами, официално не сум консултиран, така, на колегијално ниво сме разговарали. Да, Драги Георгиев е ваш колега, исто предава во Штип. Да, така е. Не мислам дека добро поминало во средниот век. Мислам дека бугарската страна, колку што ја до сега имам сватено, се обидува да наложи нивната идеолошка позиција. Комплетно и тотално бугарски национализам. Не нешто друго. Тој кој што се бара да се нападне македонскиот национален мит. Било тоа да е Самуил, било тоа да е Гоце Делчев, било тоа да е Илинден, сето тоа треба да биде уништено, одземено, за да, бидејќи без мит, вие не можете да имате никаква реална нација. И тука е целиот проблем. Видите, не е прашањето за научна вистина. Бидејќи ако беше така, Бугарија немаше да го спорува јазикот. Целата светска наука има прифатено дека славистичката дека има македонски јазик. Единствено бугарските филолози се и наетат по тоа прашање. Никој друг не држи нивната позиција. Тоа не им смета да постават услови дека фактички кој што го девалвираат. Како гледате вие на средниот век? Средниот век е време кога немаме нација. Мислам, тоа кое што се обидува да направат сите држави на Балканот е реално да фабрикуваат митолошко минато, за да може да каже дека не се современи, дека се многу древни. Тоа го прават сите, без исклучок. Нема така кое што не го прави.
И битката која што Бугарија наметнува не е за историска вистина, бидејќи како што а бугарскиот идентитет во среден век? Ами реално погледнато, сега современата бугарска нација по ниједна форма и начин не постоела во среден век. Таа се изградува во 19 век, земјаки славно име од минато. Тоа е тоа, не е дека тие постоеле како народ, дека поимот бугари значи бугари како што ние денес како сваќаме. Тоа прво беа етнички турски народ, понатаму тоа беше над етничка категорија империјална како што беше румеи. Тоа ги случуваше и властите и србите на моменти и многу други етноси. Не е тоа дека постоел бугарски народ во минатото и дека сега денешната бугарска нација има право врз историјата која што носи по некоја основа името бугари. Тоа апсолутно не е така. И тоа се однесува меѓу другото и на нашата нација, македонската, бидејќи ние, ако тргнеме по пунето македонци, ние треба историјата на Тракија во средниот век да ја знаеме како начин, ама сите ги викаат македонци, добро. Меѓутоа тоа се современи, како да кажам, градени на современ мит преку присвојување на славно минато, бидејќи како инаку ќе формирате нација, како ќе уберете луѓето дека има... Тоа и ние со Александар Македонски го правиме. Апсолутно, не сите го прават. Видите, ние тука испагаме во крајност. Значи апсолутно сите, и грци, или бугари, и срби, сите го прават колку се може поназад. И секој пат суштината е да се покаже дека ние можеме да поставиме. Кога го гледате почетокот на македонизмот? Македонизмот зависи како го дефинирате, тоа е во како сите нации во 19-ти. Мислам тогаш што се појавува и поимот македонист е воведен од бугарскиот прводбенет Петко Славејков, кога пишува именно за тие појави во Македонија. Што правиме со митот за античка Македонија и неговата живост и за време на средниот век? На ромејскиот дворец. На живост. Видите, до 14 век немаме словенски превод на дела кои што се однесуваат на античка Македонија и кога во 14 век се преведува делото за Александар на словенски јазик, ние имаме интересниот феномен двајца владетели, Стефан Душан и бугарскиот цар Александар, се прогласуват меѓу другото и за македонски царе. Тоа е чиста муд. Най-после слушане колку голем Александар и сега сите така. Добро, господине Стојков, ти имаме можност повеќе зборуваме друг пат, нашето време полека истекува, ви благодарам и пожелувам многу среќа. Многу среќа на вас и успехи за сите нас. Тешки времени са. Во секој случај, чувајте се. Стадион. Емисија за вашата вистина.